Димитар Котевски, примариус, доктор специјалист, офталмолог, истакнат активист на стручно и научно поле, прв доктор по медицински науки во Битола. Роден 1926 година во Битола. Основно училиште и гимназија завршил во Битола, а медицински факултет во Белград во 1953 година. Во 1956 година специјализирал офталмологија во Скопје и Загреб. Во 1956 година го основал првото очно одделение во Битола, како шеф на тоа одделение. Во 1962 година го отворил првиот ортоптичко-плеоптички оддел во Македонија, трасирајќи го патот за развој на стребологијата и кај нас. Од 1966 година, со формирањето на новата болница, бил именуван за директор на медицинскиот центар. На таа должност остана се до 1973 година. Во 1976 година станал доктор на медицински науки. Во текот на 1976 и 78 година бил испратен во Бенгази, Либија, како стручен директор во тамошната болница, а по враќањето бил назначен за виш здравствен советник при медицинскиот центар во Битола. Од 1986 година па се до неговото пензионирање во 1987 година бил управник на клиниката за очни болести при Медицинскиот факултет во Скопје. За својата стручна, научна и организациона работа добитник е на наградата 4 ноември на градот Битола. Почесен член е на Сојузот на слепите на Република Македонија, како и на Здружението на офталмолозите на Југославија, а три пати бил биран за претседатели на ДНУ Битола. Бил претседател на офталмолошката секција на Република Македонија, генерален секретар на Здружението на офталмолози на Југославија, генерален секретар на Организациониот одбор на 10-тиот конгрес на офталмолози на поранешна Југославија, претседател на Заедницата на здравствените организации во Македонија, претседател на Матичната комисија на Висшата медицинска школа при Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. За самопрегорната работа и придонесот кон офталмолошката наука и пракса, одликован е со Орден на трудот со сребрени зраци, Орден за заслуги за народ со сребрена ѕвезда, Орден со црвено знаме и бројни дипломи, благодарници и друго. Во почетокот почнавме со сестрите малку да вршиме едукација за подобро и похумано однесување на сестрата према болните. Бидејќи тој проблем као таков постои, сестрата е една од важните карики во медицинската наобразба и во медицинската нега што се пружа. Секоја година најдобрата и најхуманата медицинска сестра која се показала со својата работа и ја наградуваме. Со тоа створуваме кај медицинскиот кадар еден натпревар да бидат се подобри и подобро да се однесува према пациентите. Почитувани дами и господа, Унијата на здруженија, предводени од ЗМСТ „За нас“, го одликува со плакета за животно дело примариус доктор Димитар Котевски за посебна афирмација и развој на сестринството во Република Македонија преку сопствената фондација „Доктор Димитар Котевски“.